Најмалите членови на културно-уметничкото друштво Кирил Пејджинович од ТРЦ вчера го отворија концертот во Центарот за култура. На иста сцена играа и свиреа заедно со националниот ансамбл Танец. Настанот беше организиран за помош и поддршка на културно-уметничкото друштво од ТРЦ, кое по многу години се обединува и работи за зачувување на културата во својот крај. Ние како Танец сме репрезентација на Република Македонија што се однесува нели до фолклорно, до музиката, традицијата и така натаму. Сето она што се случува, посебно во местата какви знаеме нели колку имаме македонско население и така натаму, да имаш ти 60-70 деца собрано во таа општина, навистина е голем успех и за почет, првенствено јас како прв човек на Танец и после како Танец линија и како оние во представници нели на како национален ансамбл на Министерство за култура. Така да ја мислам дека ова ќе биде голем поттик не само на ТРЦ, него и сите оние други кои ете мисла дали да отворат или да ги обноват оние културни уметнички друштва. Јас апелирам, доколку имаат желба и имаат оваква некаква идеја да тоа го направат, да го направат, да не се мислат воопшто. После 20 години од нашето згаснување, ние го реформиравме, го реорганизиравме друштвото и као на секој почеток имаме потреба од набавка на носи, средства и така натака, што значи дека овој концерт може да им помогне таа смисла, некои финансиски средства да се придобија за да се снабдиме со непотребниот облека и материјал што ни е потребен за надамошно работење. Културно-уметничкото друштво Кирил Пејджинович е место каде речиси секој млад човек од ТРЦ ги поминува попладневните часови, учат за традицијата и животот на нивните предци. Белег за ТРЦ, ово уметничко друштво е од 1986 година.